Голем број експерти се состав дека уставот и законите не се доволно јасни што да се прави следно во ваква ситуација. Еден од творците на уставот, професорот Владо Поповски, вели дека има повеќе сценарија, односно дека ниво на законот му дозволува мандатот повторно да го додели на партијата со најголем број пратеници во случај ВМРО-ДПМНЕ. Уставот нема решение во случај мандаторот, представникот на партијата и на коалицијата на партии, кој што го добива мандатот, да не може да формира влада, натаму нема решение што. Но се подразбира од решението на Уставот на Република Македонија, прво, следното дека председателот на Република Македонија, господин Ѓорги Иванов, го испочитува комплетно Уставот со давањето на мандатот, онака како што тој се толкува и онака како што во пракса беше пресе. Имено, партијата што има најголем број на пратеници. Второ, ако сега не успее ВМРО-ДПМНЕ да направи влада со едниот представник, ВМРО-ДПМНЕ со оглед на праксата може со друг представник. Например, се спекулира имиња од... Да. Што значи, доколку е во можност тој вториот представник да излези со влада, тој може во едно разумно време, така, после откажувањето на сегашниот мандатор, да состави влада. На линија со Поповски е професорката Тања Каракамишева. Вели, нашиот устав е недоречен и фаличен во овој дел од постапката, односно немаме понатамошна дообработка на постапката и уставни норми што ќе ја доредат истата. Во нашиот устав, конкретно во член 90, за жал, не е доречена целата уставна постапка, што натаму, доколку мандатарот, првиот мандатар, не успее да состави влада, како што тоа се случи. Оттука се појавуваат разноразни толкувања, спекулации и субјективни видувања на разни поединци, експерти, кои што вршат собствено толкување на уставот и прават паралели со уставни практики во други земји, како е во Хрватска, во Словенија, во Бугарија. Веднаш кажав дека тие уставни практики се добри како репер кога ќе се подготвува новиот устав, што очигледно нашиот устав е недоречен и фаличен во овој дел од постапката. Според многумине што ќе се случува понатаму е детерминирано однесувањето на политичките партии, односно од нив зависи дали земјава конечно ќе излезе од политичката криза или ќе западне во нова, уште подлабока.